ваквите вандалски чинови нема да ме поколебаат и понатаму, како директор на едно од водечките јавни предпријатија, да продолжам да работам со полн капацитет и се во интерес на прилепи прилепчани. Продолжуваме таму каде што застанавме да го вратиме стариот и препознатлив сјај на градот. Продолжуваме да биде градот прилеп најчист град, да подигнуваме нови паркови, нови зелени површини, воедно до органите на прогонот. Да им порачам да постапат исто онака како што постапувале и за некои функционери и да ги отворат прилепските сајтови и да ги видат заканите кои се упатуваат кон мене во врска со палењето на мојот автомобил. Ова го зборувам затоа што ќе поднесам пријава само за да обезбедам заштита за мене и за моите и за моето семејство. И сакам да им порачам на сторителите на овој гнасен политичко криминален чин дека не им се плашам, тие можат да продолжат со ваквите работи, меѓутоа јас ќе продолжам да работам како што знам и умеам, чесно, поштено и професионално. Не би сакал да кажам, полицијата работи на случајот и се надевам дека во најскоро време ќе го најде сторителот. Дали претходно имавте закана? Не сум имал закана. Лична не, да ми се обрата. Преку социјални мрежи може би. Меѓутоа, секогаш во интерес на истрагата сега не е добро да кажам. А и не се плашам, имам индици и не му се плашам. Се надевам, бидејќи ми чепна во мојот дом, че се истера работат и нема да останам тука. Че се тера докрај, како за сите други работи што ги работам. Се чувствувате сплашен? Јас во моментов и во мојата изјава кажав дека не им се плашам, само жал ми е што трпат мојата мајка и моите деца. Секое моје излегување го проследуваат со страф. Никого, никогаш не сум му направил ништо. Моите сограѓани добро ме познаваат кој сум, што сум и како работам. Колку време сте во комуналец? Целиот мој работен век сум го поминал во комуналец. Препознатливо лице сум во градот, не само по работата, по минатото, по спортски настани познат, како човек од градот, никому ништо не сум му направил. И не сум заслужил вака да постапуваат со мене и да предизвикуваат стресови во мојата фамилија.